Кој што спие, нека стане, нека меси колачиња. Најмалите, маскирани пејќи ја песната Бадња баба, уште синоќа го најавија Христовото раѓање. Тетовци живеат за Бадник и сите чешитни адети во неговото чествување. Ако во другите градови на овој ден семејството е дома покрај посната трпеза, Тетово вечерта на Бадник е под маски, покрај малските огнови, по кафулињата, рестораните, улиците, се до зори. Живимо у мир, без болест, само со радост и со веселба. Ја имам 75 години, сум го преживел ковидот и дал Господ здравје да дојдем на вруча ракија. Ова традиција е само во Тетово и треба да продолжи, пошто ова е едно обележје на градот, на православните христијани што живеат во Тетово и тетовскиот дел. Апелирам и во иднина да се продолжи со оваа традиција, пошто се маскираат младите, се маскираме ми, еве, ја мало се така маскирав да видам, нели, невообичаено, да се опуштиме, да го обележиме денот. Ликови од цртани филмови, политичари, луѓе од секојдневниот живот, низ тетовските улици синоќа продефилираа најразлични маски. Традицијата, велат, мора да продолжи. Добро е што и младите и постарите има уште ќејф да га прославуваат традицијава и се надевам дека ќе остане долго за век и за навек. Јас сум маскиран моментално во Градинар. За празников мислам дека треба секоја година да се одржува. Треба да се задржи оваа традиција. Оваа традиција сега га има на овој празник само во Тетово. Треба да се задржи оваа традиција. Прво ќе посакам среќна Нова година и све најубаво. Иначе, овој празник е наша традиција и треба да се почитува. Иако градот сѐ уште нема стратегија како за овој традиционален маскен бал и специфичен начин на чествување на Бадник да се слушне и многу пошироко, сепак бадникарскиот карневал опстојува со години и се пренесува од генерација на генерација веќе неколку децении.